ги чекаме секој ден, барем од по високо ниво збореме од влада, некој да дојде, да не запраша, да го запрашува местно население. Дали сакам или не сакам? Не е донесен просторен план, само да се вметнат овие интереси. Иако све цела постапка е завршена уште 2011. Во ниту една зона во националните паркови, согласно член 74 од Законот за заштита на природата, нема можност да се градат инфраструктурни проекти кои што овозможуваат хидроенергија и производство на хидроенергија.